Добар ден. Јануари беше месец резервиран за Детроитскиот мотор шоу. Сега неговата судбина е доведена во прашање. Денеска ќе ви откриеме што се случува во Соединетите Американски држави, каква е состојбата на пазарот и кои се најавите и прогнозите за тековната година. За само 6 месеци на функцијата прв човек на Рено објави Ренолуција, а ќе ја стартуваме емисијата со кратко сиже на најтешката трка со возила. Прекосејќи на пандемијата, релито Дакар и годинава ја одржа својата пустинска авантура. Беше замислено да пропатува и низ Египет и Јордан, но рестрикциите го задржаа во Саудиска Арабија. Организаторите немаа многу проблеми да го прилагодат на строгите здравствени барања, а ниту учесниците да се појават на стартот. Вкупно 322 екипажи тргнаа на патешествието долго преку 7600 километри, доведувајќи се себе си и техниката до крајните можности. Најуспешен меѓу сите, без многу изненадување, беше французинот Стефан Петер Хансел со Мини. Тој после втората етапа запоседна на водечката позиција и не дозволи никој да го загрози, па ниту докажаниот Дакар мајстор Насел Ал-Атија со Тојота и неговиот тимски колега, ланскиот победник Карлос Саинц. Во најопасната категорија моторцикли за прв пат славеше аргентинецот Кевин Бенавидес со Хонда, кој во вториот дел од пустинското рели блиску беше следен од својот тимски ривал и лански освојувач Рики Брабец. За жал, нивната радост ја поремети починувањето на францускиот моторциклист Пиер Шарпин, кој имаше тежок пад во седмата етапа. Монструозната класа камиони и овој пат остана недостижна за сите што не се руси со КАМАЗ, меѓу кои највешт беше Дмитрий Сотников. Со пехар во своите категории од релито се вратија и аргентинецот Мануел Андухар, чилеанецот Франциско Лопес Контрардо, чехот Јозеф Махачек и французинот Марк Дутон. Дали и идната година оваа најпредизвикувачка рели авантура на денешницата ќе продолжи да импресионира само од Саудиска Арабија, организаторот не можеше и не сакаше да каже. На почетокот на годинава многу горливи теми и прашања се покренаа од другата страна на Атлантикот. Детроит како смотрена возила има неизвестна иднина што поради условите, што поради саемот за компјутери и електроника во Лас Вегас, на кого изложуваат се повеќе автомобилџии, но и прочуени марки од електрониката кои покажуваат желба да влезат во правењето на возила. Сите амбиции се оправдани, но реалноста укажува на пад на пазарот од 30% и поскапување на возилата. Ќе му пресудили короната на салонот на автомобилите во Детроит. Со игра на судбината, тој лани не се одржа бидејќи претходно организаторите го поместија неговиот термин од јануари за јуни. Не можеа ниту да се надеваат дека ќе успеат да ја одржат манифестацијата бидејќи државата им го претвори изложбениот простор во ковид болница.
принудната пауза организаторите ја искористија да направат уште една проценка, пошто беше објавено дека од годинава тој ќе се одржува во септември. Но попусто, иако есента е далеку, салонот уште сега официјално е откажан и заменет со еден вид автомобилски фестивал. Наречен Моторбела, тој ќе се одржи во еден поранешен производствен комплекс на General Motors во близината на Детройт, кој располага со огромна отворена површина и тркачка патека. Замислен е со многу забавни содржини и во траење од само 4 дена, а изложувачите ќе имаат поширок избор како да им се представат на публиката. Колку сето ова ќе биде успешно, допрва ќе дознаеме, исто како и дали салонот на автомобилите во Детройт во својата традиционална форма дефинитивно ќе замине во историјата. Продажбата паѓа, цените растат, до ваков заклучок дојдоа аналитичарите на пазарот на нови возила во Соединетите Американски држави откако ги сумираа прелиминарните податоци за продажбата на возила за минатата година. Според нивните проценки, бидејќи податоците се уште се нецелосни, лани таму се продадени 13 милиони и 950 илјади возила, што е за околу 15% помалку од претходната 2019 година. Но она што е интересно е дека во вакви услови просечните цени на продадените возила пораснаа. Имено, купувачите на нови возила во четвртиот квартал лани во просек платиле по $40,200, а во декември по скоро 40,600. Ова тие го објаснуваат со фактот што во услови на криза опаѓањето на продажбата е поизразено кај поевтините, отколку кај поскапите возила, но и на поголемата популарност на теренците и пикапите чии цени стануваат се повисоки. Според нивните проценки, половината од вкупниот број продадени возила лани во Америка се теренци, а 20% пикапи. Истовремено со порастот на нивните цени, растат и сумите на одброените кредити за купување возила. Според банките, просечно учество во четвртиот квартал се покачило за 9,4% на нешто над $4,700, додека кредитираниот износ пораснал за 5,5% на $35,400. Следејќи традицијата победниците да се прогласуваат за време на салонот на автомобилите во Детройт, кој се одржуваше во јануари, северноамериканското жири за избор на автомобил на годината ги објави годинешните награди. Според гласовите на 50 специјализирани автомобилски новинари од Соединетите држави и Канада, лауреат за 2021 година е Hyundai Elantra. Таа во финалето ги победи Nissan Sentra и конкурентот од сопствените редови Genesis G80. Заблагодарувајќи се на довербата, корејците не заборавија да истакнат дека ова е втора титула за Elantra и трета за марката. Признанијата во останатите две категории отидоа во витрините на Ford, без многу изненадување. Truck of the Year во конкуренција на пикапи и вистински теренци стана F-150, додека за спортско корисно возило на годината е прогласен електричниот Mustang Mach-E.
Лани ова време, како големо изненадување, Sony на саемот на потрошувачка електроника CES во Лас Вегас истапи со собствен автомобил. Идејата на јапонците беше скромна, на едно место да ги соберат и покажат сите технологии развиени за производителите на возила. Но реакцијата на публиката нималку не беше таква, заради што Sony многу брзо се реши да оди докрај со развојот на овој автомобил. Она што во тој момент не беше познато, туку го дознавме нешто подоцна, е дека тој е развијан со помош на австриските стручњаци на Магна Штаер. Заради тоа, и веднаш после изложбата во Лас Вегас, тој беше транспортиран назад во Грац, каде после деталните прилагодувања е изнесен на околните патишта на тестирање. Симптоматично е тоа што Sony воопшто ништо не крие кај него и за него, ниту изгледот кој е слабо маскиран, ниту пак карактеристиките со кои ќе располага. А тие, освен што не се малку, тешко може дури и да се набројат. За некој од нив и нема соодветен превод, бидејќи за прв пат се среќаваат. Сепак се издвојуваат способностите за автономно возење од ниво 4, инфозабавните системи и безбедносните асистенти. Детали за сето тоа нема да ви презентираме засега, бидејќи и во иднина доста ќе зборуваме за него. Место тоа ќе кажеме дека механичката основа располага со два електромотора со вкупна моќност од 540 конски сили кои обезбедуваат забрзување до 100 км на час за 4,8 секунди и максимални 240 км на час. Сосема неочекувано и ненајавено финскиот гумарски специјалист Nokian ги изненади американците и им понуди пневматици кои ќе траат и до 80.000 милји. Во наши мерки изразено тоа значи 130.000 километри. Дека на вистина толку ќе издржат, финците се убедени заради користењето на арамидните влакна во нивната конструкција, кои наоѓаат своја примена во панцирните елеци и вселенските летала. Дополнително, пневматиците на Nokian, едноставно означено како One, имаат и посебна заштита од оштетување од дупки, за која производителот гарантира со бесплатна замена на нов пневматик доколку дојде до оштетување. Заради долгиот век на употреба, овие пневматици се наменети за сите сезони. На располагање ќе бидат во димензии од 14 до 20 инчи и ќе се произведуваат во фабриката на Nokian во Тенеси, а некои од нив и во 2 фабрики во Европа. Сепак и покрај тоа нема да бидат наменети за купувачите на стариот континент, барем не засега. Во соопштението за јавност цената не се споменува. Чокостоби, да крцка од чоколада. Открите најновата понуда за Peugeot 208, 308 и 2008 по повод 210 годишнината на брендот.
едноставно до нов автомобил. Со Шпарка се лизинг. Метрополис, број 1 радиомрежа. Мали, сладки, крцкави топчиња од чоколада. Топчести, мали, крцкави чоколадни сладки. Чоколадчести, крцкави, мали топчиња. Чоко Стоби, неописливо добар. За половина година колку е на функцијата, новиот директор на Рено, Лука Де Мео, покажува дека сериозно работи за платата која почна да ја прима. Од Карлос Гон наследи сериозен минус, па подготви детален план за ревитализација на групата, наречен Ренолуција. Во него е опфатено се, од основните цели до најавувањето на клучните модели кои ќе се појават во наредните неколку години. Со трансформација инспирирана од минатото и поддржана од технологијата, Рено треба да премине во нова ера, внесувајќи модерност на европската автомобилска сцена. До 2025 година ќе бидат лансирани 14 основни возила, од кои 7 целосно електрични и исто толку од C и D сегментот. Лидерската позиција во сегментот на електричните возила во 5-годишниот план што го презентираше Де Мео ќе биде одстапена на душата на брендот, која е во незините корени. Како можна насока за идниот развој на моделите треба да послужи прототипот на Рено 5 како реинтерпретација која презема силни карактеристики од оригиналниот дизајн на култниот модел. Во духот на модерното време предвиден е електричен погон и батерија со солиден капацитет да ги следи потребите на возачите. Битна улога во предводењето на технологиите ќе има и отворениот систем Software Republic, кој ќе се искористи за конективноста, пренос на податоци и компјутерска безбедност. Достојно внимание беше посветено и на останатите марки од групата. Така го видовме концептот Bigster на Dacia, кој е за еден број поголем Duster. Неговото настанување е со цел да се иницира силно подобрување на ефикасноста во работењето и конкурентноста на романската марка, како увод во незиното пазарно навлегување во C сегментот. Моќни амбиции, дури и преголеми обврски, има и Лада, која за своето ќе се бори со идната генерација на Нива. Свои задолженија доби и Алпине, кој подпомогнат од Lotus ќе стане технички предводник на групата, во што несебична помош ќе има и новоформираната марка Mobilize. Посветена на мобилноста, со неа ќе се настојува да се одговори на новите потреби на општеството без ограничување само на автомобилите, туку и со нови начини за превоз на патници и стока. Првите сигнали како ќе се прави тоа треба да ги долови концептот EZ1, замислен за заедничко користење на повеќе луѓе кои за тоа ќе плаќаат според поминатите километри и ангажираното време. За жал, остварувањето на целата оваа стратегија има и своја цена, изразена преку бројните мерки за штедење и 30% намалување на производствените капацитети. Благодарејќи најмногу на Кина, групата Volkswagen успеа да го задржи намалувањето на ланската продажба на прифатливо ниво. Според официјалните податоци во 2020 година од сите брендови се пласирани 9,3 милиони возила, што е за 15% помалку од претходната 2019. Кина, каде лани беа продадени 4,23 милиони возила, што е за 9,1% помалку, остана најголем пазар
за групата. Америка со своите 575.000, кои се за 12% помалку, нема некое значајно влијание, а најлошо помина Европа, каде минусот се искачи на 21% на 3,6 милиони возила. Затоа и сосем очекувано е што намалувањето на продажбата е најголемо кај Сеат, дури 26%. Шкода забележа за 19% помала продажба, а матичната марка Volkswagen со своите минус 15% се задржа на просекот на групата. Ауди со намалувањето на 8,3% може да каже дека беше успешен, додека пак Порше забележа разлика од само 3,1% помалку продадени возила. Во статистиката на Volkswagen се истакнува и значителното зголемување на електричните и плагин хибридните возила, кај првите за 214, а кај вторите за 175%. Тие сепак во вкупните бројки се уште малку учествуваат. Лани од сите марки на групата се продадени 232.000 електрични и 191.000 плагин хибридни возила, односно само 4,5% од вкупниот волумен. Беше одамна дури и за тие што се сеќаваат. Тогаш во Порше моделот 928 беше веќе со едно тркало во пензија. Беа исцрпени и сите можности за рециклирање на 924 и на марката и остануваше само 911 за продажба. Менеджментот очајнички бараше нов модел кој ќе ги подобри бројките. Идеи имаше многу, меѓу кои наследникот на не така успешниот 914 беше една од помалку атрактивните. Но се случи што се случи и едно студено зимско утро на салонот во Детройт 1993 година осамна концепт наречен Бокстер. Наводно почиваше на идеите на легендарниот 550 Спайдер на Джеймс Дин, иако, искрено кажано, ретко кој можеше да ги препознае. Но публиката во него сепак виде потенцијал на што производителот од Цуфенхаузен реагираше. Не толку молскавично колку што требаше, но сепак темелно и после 3 години серискиот Бокстер веќе беше подготвен за продажба. Механиката му беше скромна, но спортска, 2,5 литрен водено-ладен 6-цилиндричен мотор со 204 конски сили. Настанат од боксерот од тогаш предстојниот 996, тој му обезбедуваше ниско тежиште и впечатливи динамички карактеристики. Тоа заедно со релативно прифатливата цена беше доволно една нова мала легенда да биде родена. Покрај се, првите купувачи ќе го паметат и по звукот што го произведуваше. Тогаш формата на класичен родстер се уште беше на мода и Бокстер практично без никакви значајни интервенции издржа цели 4 години на пазарот. Тоа беше доволно да се етаблира како еден од носечките столбови на марката, кој во периодот што следеше беше засилен со нови погонски единици и затворена купе верзија наречена Кајман. Уште пред тоа времињата започнаа да се менуваат и водечката пазарна позиција во Порше им беше доделена прво на Панамера, а потоа и на Кајен. Бокстер сепак остана тоа што требаше да биде и сега со нова ознака 718. Веќе важи за созреан модел на кој иднината воопшто не му е дискутабилна. На времињата кога започнуваше да го трасира патот, кон тоа носталгично се сеќаваат во Порше, во чиј спомен го подготвија неговото јубилејно издание означено како Бокстер 25. Се разликува од стандардниот по пар детали како што се посебните стисници за воздух, инсертите во бакарна боја и ретро дизајнот во внатрешноста нагласен со темно-црвени нијанси. Се најде место и за елементи од брусен алуминиум и благо збогатени
богатена опременост, додека механиката остана неизменета. Немаше ни потреба, бидејќи е базирана на 4-литарскиот боксер мотор од GTS со 400 конски сили, така што накупувачот му останува да бира меѓу 6-степен мануелен и 7-степен ПДК менувач со две спојки. Ке бидат направени вкупно 1250 примероци со цена која во Германија ќе започнува од 95.000 евра. Регуларната верзија на Бокстер чини 56.000, а најефтиниот 911 106.000 евра, што само по себе кажува колкава вредност има носталгијата кај Порше. После логото, Kia го смени и името. Измената е скромна, но суштинска. Место Kia Motors, корејскиот производител официјално сега се вика само Kia. Така е одлучено, бидејќи на тој начин фирмата подобро ќе се асоцира со идниот бизнис модел да не биде само производител на возила, туку на целосни решенија за мобилноста, вклучувајќи ги и услугите. Ако сепак се задржиме само на автомобилите, стратегијата предвидува во наредните 7 години лансирање на исто толку електрични возила. Ке ги има од сите сегменти, патнички автомобили, кросовер и моноволуменци, иако со различна големина, основата ќе им биде иста – новата модуларна електрична платформа на групата Hyundai. Таа ќе овозможи автономија од преку 500 км и брзо полнење за помалку од 20 минути. Првиот ваков модел веќе е најавен и ќе го видиме многу бргу. Спортското N-семејство на Hyundai се проширува. Корејците и официјално ја најавија ваквата верзија на Kona. Традиционално молчеливи, кажаа малку, но сепак доволно да се заинтересира јавноста. Првиот кросовер што ќе ја носи жешката ознака ќе ја оправда со 2-литарски турбомотор кој според некои други претходни најави ќе има 280 конски сили. Нив ќе ги испраќа на сите тркала преку 8-степен менувач со двојна спојка, а за комплетно возачко задоволство ќе биде задолжен специјалниот издувен систем. Ќе помогнат малку и електронските додатоци, како што е Launch Control системот, но и мокните сопирачки со црвени клешти и изменетото ослонување. Од регуларниот модел ќе се разликува и со атрактивните стилски додатоци, како што се сакестата маска, поголемите отвори за воздух и 19-инчните тркала. Модификувана секако ќе биде и внатрешноста, која се уште добро се крие. Во пресред на представувањето на новиот Кашкај, Nissan ги објави првите технички детали за него. Во согласност со заложбите на марката, до 2024 година половина од возилата продадени во Европа да бидат електрифицирани. Најсилната верзија на популарниот кросовер ќе биде опремена со иновативна и пауер погонска група. Веќе е представена во моноволуменскиот Note за јапонскиот пазар, но за купувачите на стариот континент ќе комбинира 1,5 литарски турбомотор кој своите 157 конски сили ќе ги користи само за производство на струја. Возилото во сите режими на возење ќе биде задвижувано од електромотор од 190 конски сили кој ќе обезбедува безкомпромисен спој на динамични перформанси, комфортно возење и висока ефикасност. Продажбата на новиот Кашкај со овој систем ќе започне во 2022 година, до кога на купувачите ќе им биде на располагање со 1,3 литарски микрохибриден бензински мотор. Тој ќе доаѓа во две верзии со 140 и 160 конски сили со мануелен 6-степен менувач. Посилната изведба ќе може да се добие и со вариоматска трансмисија со погон само на предните или на сите 4 тркала. Прецизниот термин за неговото појавување на пазарот се уште не е објавен.
Спортското Gazoo Racing одделение на Toyota го представи болидот GR010 Hybrid, со кој ќе започне нова ера во светскиот шампионат на FIA во трките на издржливост. Развиван е 18 месеци во филиалите во Германија и Јапонија и ќе има за задача да ја одбрани титулата и да донесе уште некоја победа на легендарниот Le Mans. За тоа ќе се погрижи хибридната комбинација која му обезбедува погон на сите тркала. За задните е задолжен 3,5 литарски твин турбо V6 мотор со 680 конски сили, а за предните електромотор генератор со 272 конски сили. Во зависност од условите на возење, софистицираната електроника ќе балансира со испораката на сила од двете погонски единици за да се постигне максимална ефикасност. Тоа е посебно битно бидејќи како дел од иницијативата за намалување на трошоците, новите правила предвидуваат поголема тежина и помала сила на болидите. Така, GR010 Hybrid е потежок за 162 кг и има за 320 конски сили помалку од својот претходник, заради што ќе биде побавен. Неговиот изглед, кој ги одразува амбициите аеродинамички е оптимизиран, што е олеснето со поголемите димензии. Колку сите овие измени ќе придонесат во докажувањето на технологиите, ќе покажат 6 трки планирани за сезонава. Првата ќе биде во март на патеката Себринг, а 24-часовната на Le Mans е закажана за јуни. Наврекајќи се носталгично на најзначајните модели од минатото на своите комерцијални возила, Citroen го представи електричниот Berlingo во фургон изведба. Надградувајќи ги неговата практичност со иновативните технологии, тој на корисниците на вакви возила им носи нови предности и повисока продуктивност во работата. Литиум-ионските батерии сместени под седиштата и во подот не ги нарушуваат неговите капацитети, така што во зависност од верзијата има простор за товар меѓу 3,3 и 4,4 кубни метри и носивост до 800 килограми. Значајно за купувачите е и тоа што Citroen гарантира дека после 8 години или 160.000 поминати километри батериите ќе задржат најмалку 70% од својот капацитет. За нивно полнење на обичен штекер требаат 15 часа, а на ултрабрз полнач за 30 минути се постигнува 80% наполнетост. Автономијата на Berlingo од 275 км е сосема доволна за обавување на секојдневните обврски на голем дел корисници на овие возила. За оптимизирање на перформансите, возачот има на располагање 3 режими на работа. Во нормалниот режим, електромоторот испорачува 109 конски сили, во економичниот 82, а во најмоќниот 136 коњи. Дојдовме до крајот на денешното издание. Бидете во добро здравје и расположение до следната средба. До гледање.